Кратење на периодот на самоизолација од 10 на 7 дена и предлог за укинување на решенијата. Ова се само дел од предлозите за кои во вторник ќе дискутираат членовите на Комисијата за заразни болести при Министерството за здравство. Дилемите на дел од членовите на Комисијата се дали кратењето на периодот на седење дома да не важи за невакцинираните и оние со примена само една доза вакцина. Дополнително, новиот сој омикрон кој зема замах и вртоглаво зголемува бројот на заразени, го отежнува издавањето на решение за самоизолација особено во главниот град и се очекува комисијата да предложи нови законски измени. Но грижата на граѓаните и лекарите, дали после долг период во пандемија земјата одново ќе се соочи со рестриктивни мерки. Апелите за во вторник до членовите на комисијата се од точката евентуални предлог мерки да произлезат конкретни предлози, велат лекарите за Телма. Сметам дека е навистина крајно време да се размисли за затварање на рестораните и кафеаница, каде што може би е и основното место каде што се врши трансмисија на вирусот, посебно во овој зимски период, кога имаме значително намалување на движењето на отворено, изголемување на концентрација на луѓе во затворен простор. За сега нели децата се на годишен одмор, така да не очекувам дека трансмисијата на вирусот ќе биде поттикната од иното зголемено на движење, меѓутоа контролата на движењето на младите, која што беше и во периодот кога имавме делта. Сојот омикрон не е шега, тврди Мехмедовик, особено во комбинација со се уште доминантниот делта сој, кој може да го кутнат здравствениот систем. Не треба да забораваме на уште една друга важна работа, а тоа е дека клиничката форма на болеста е само една од опасностите кои што се последица на преживување на COVID-19. Поголемите последици се во така наречениот долготраен COVID или лонг COVID, кои што не знаеме какви ќе бидат по преживувањето на болеста омикрон. Едно од истражувањата покажа дека многу помалку се афектирани белодробните органи од омикрон, меѓутоа одредено истражување покажа на пример дека бубрезите би можеле да бидат значително повеќе оштетени од органите за дишење. За кус период, празниците и вирулентноста на омикрон трикратно го зголемија бројот на заболени. За жал, достапните антигенски брзи тестови ја искривија реалната слика за бројот на заболени. Проценките на лекарите се дека дури 5 до 6 пати е поголем бројот на заболени, бидејќи граѓаните или не се тестираат или заразата не ја потврдуваат со ПЦР тест, но затоа неизбежно е потврдата за болест ако им се влоши клиничката слика. Потребни се рестриктивни мерки во зимскиот период за да се превенира уште помасовна пандемија, која може да се одрази на економијата и стопанството, е заклучокот на експертите пред редовната седница на Комисијата за заразни болести во вторник.